ВМРО-ДПМНЕ да не ја меша Социјалдемократскиот сојуз за внатрешните проблеми кои што се случуваат, за рачињата во медот, за криминалот, за хаосот и паниката кој што владее. Хаосот и паниката кој што владее во ВМРО-ДПМНЕ, очигледно е дека има основани причини и причините не се никој друг освен самите себе. Единствената адреса во која што треба да се посочат овие работи е Белиот дворец, а единствениот кој што итекако има одговорност и треба да се посочи е Христијан Мицковски. Со денови слушаме итекако големи обвинувања за криминал, за рацете во медот. Слушнавме дека ВМРО-ДПМНЕ, дека Христијан Мицковски е потрошен кадар, слушнавме и различни толкувања од оние на Христијан Мицковски за процесите кои што треба да се случат конкретно и со уставот, и сето тоа покажува дека Христијан Мицковски се обидува да заштити својата фотеља и со вакви обвинувања како денеска. Она што сакам да го потенцирам е дека ВМРО-ДПМНЕ не само што е ребрендирана и реформирана партија, туку со сите овие постапки и потези кои што ги прават во изминатиот период, дополнително покажуваат дека се дополнително криминализирана партија. Ви благодарам.